Почитувани, наместо извинување од страна на СДС и Филипче за невистините кои ги изнесоа во јавноста за наводни мигранти во Македонија, тие и понатаму продолжуваат да лажат. Пиарот на СДС и Филипче, кој очигледно е дека не им оди од полза, треба под итно да го променат, затоа што бродот на СДС тоне сѐ повеќе и повеќе. Откако добија демант од британскиот амбасадор за наводни мигранти и мигрантски кампови во Македонија, СДС и натаму продолжува тврдоглаво со главата во ѕид, мислејќи дека ако повторуваат 100 пати една лага, таа ќе стане вистина. СДС и Филипче лажеа дека никогаш не говореле за мигрантски кампови, а тие беа истите кои велеа дека Македонија станува голем мигрантски камп и црна точка во Европа. За секоја нивна лага следува демант. И нема извинување, нема одговорност. Само лаги, манипулации и деструкција. Основните три начела на СДС. Затоа и се трета партија во Македонија со 130.000 гласови.